Со кривична пријава се здобиле лица од Штип и Виница. Пронајдени и одземени над 300 парчиња муниција и пушка. По увидот е констатирано дека истите се дел од културно наследство. Кривична пријава против лица од Штип и Виница за присвојување на добра под привремена заштита или културно наследство или природни реткости. Секторот за внатрешни работи Велес до Основното јавно обвинителство Велес поднесе кривична пријава против ВД, 46 годишник од Виница, и ЗН, 49 годишник од Штип, поради постоење основи за сомнение дека сториле кривично дело присвојување на добра под привремена заштита или културно наследство или природни реткости. Казниво по член 265 од Кривичниот законик. На 18.9.2025 во населба Превалец во Велес, полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Велес сопреле патничко возило Шевролет со винички регистарски ознаки, управувано од ВД, а сопатник бил ЗН, и при преглед на возилото биле пронајдени и одземени над 300 парчиња муниција и пушка, без соодветна документација и разновиден алат, по што тие биле лишени од слобода и задржани во полициска станица, а за настанот бил известен и јавен обвинител. Увид на одземените предмети извршил кустос советник археолог, кој констатирал дека пронајдените пушка, метална каса за муниција и куршуми се третираат како дел од културно наследство.